Во просториите на Општинската организација на Црвениот крст од Кичево се одржа втората обука од проектот Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности. Овој проект веќе 20-та година се организира во секоја општинска организација на територијата на Република Македонија. Имено целта на проектот е промовирање на култура на дијалог и ширење на знаењето за Црвениот крст. Исто така, преку овој проект, младите се обучуваат за правење на мали проекти чија што цел ќе биде за добробит на заедницата, значи помагање на некои групи на кои што тоа им е потребно, со цел да им се помогне парично или на некој друг начин, со тоа што на кој што начин младите ги оспособуваме и им покажуваме колку е битно, да кажеме, да бидат дел од оваа општинска организација, чија што првенствена цел е хуманоста. На обуката присутни беа ученици на возраст од 13 до 17 години од основните и средните училишта во Кичево, кои беа обучувани за тоа како тие можат да изработат свои мали проекти и преку тоа да се промовира активизмот. Денеска сме на таа втора обука, каде што децата преку вежби интерактивни ќе добијат знаење како да направат мал проект, кој што ќе биде со цел добробит на заедницата, да помогне некому, да кажеме. Или пак да промовираат култура на дијалог, бидејќи исто така, живејќи во едно вакво интеркултурно општество како што е нашето, многу е битно децата што од најрана возраст да се, да кажем, образоваат во врска со тоа. Секоја година преку оваа обука поминуваат 1200 младинци од целата држава.